Во рамки на 16-тото коло од Првата кошаркарска лига на Македонија, екипата на Пелистер доживеа пораз откако беше поразена од Кожув во Гевгелија со резултат од 91-73. Во одличен и добар меч за Кожув, првите две четвртини беа клучни за победата на домашниот состав. Шкупија продолжи одличната победничка серија со трета победа во низа, откако на домашен терен славеше над ТФТ Скопје со 87-82 и го изненади фаворитот. Мечот меѓу Феникс и Тиквеш се решаваше во продолжение, каде тимот на Феникс со 112-103 беше подобар од тимот од Кавадарци. Гостивар е во длабока резултатска криза со четири порази во низа и со тоа е претпоследна на табелата или во зоната која води кон плеаут сегментот, каде се разигрува за опстанок во кошаркарската елита на Македонија, откако Гостивар дома загуби од Куманово со резултат од 56-62. Шампионот МЗТ Скопје го доби мечот со Чаер со резултат од 86-74 и со тоа ја продолжува победничката серија за 5 од 5, а пак Работнички со 112-73 го декласираше Фенерџијата Вардар, кој е единствениот тим кој нема триумф во тековната сезона. Во однос на табелата, на врвот МЗТ Скопје со 29 бодови на своето конто, ТФТ Скопје е втор со 27 бодови, а по 26 бодови за делба на третото место имаат Работнички, Кожув, Куманово и Пелистер. Седми е Чаер со 24 бодови, а пак Феникс е осми со 23 бодови. На деветата позиција е екипата на Тиквеш со 22 освоени бодови, а толку има и Шкупје кој е десети. Претпоследен Гостивар со 21 бод, а на дното со 16 бодови без ниту еден триумф е Вардар.